Мала промена на табелата во Третата македонска фудбалска лига Исток направи службената победа на Хоризонт Турнево на Делчевска брегалница. Мечот од 17-тото коло заврши без победник 1-1, но потоа домашниот тим најави жалба, истата беше прифатена, со што мечот се регистрира со 3-0, а тоа значи три бода на контото на турновци, а тимот од Делчево останува без тој освоен бод. Имено, по завршување на мечот, како што претходно информиравме, домашната екипа поднесе жалба, бидејќи гостинот од Делчево во 9-тата минута направил измена на играчот со број 16, кој бил младенец, ако излегол од игра, а на негово место влегол играчот со број 42, кој не е младенец, па така екипата на брегалница од Делчево направила прекршок на правилата и пропозициите за натпреварување, односно натпреварот го започнал со тројца младенци, а првото полувреме го завршил со двајца младенци. Односно во 9-тата минута тимот од Делчево вади од игра младенец, а на негово место влегува фудбалер кој не е младенец, односно е над 21 година. Жалбата на Хоризонт Турново беше прифатена и мечот се регистрира со службени 3-0, а ова направи мали промени на табелата. Хоризонт Турново е на третото место со 31 бод, а пак брегалница Делчево е на петото место со 18 бодови. На врвот е Овче Поле кој има 37 бодови, втор е составот на Победа Валандово со 32 бодови, со тоа што калинкарите имаат два натпревари помалку и зависат сами од себе на патот кон првото место и баражот за втора лига.